Коцката на улицата Вита Попјорданова во Штип заменета со асфалт, една од најфреквентните улици во центарот на градот, е комплетно реконструирана. Се стави првиот слој во дебелина од околу 1,5 центиметар, за да може да се покријат оние пукнатини меѓу коцката кој што беше претходно тука. А денес веќе се завршува оној финишен слој, односно горниот слој околу дебелина околу 4 до 5 центиметри, онаму каде што и самите услови дозволуваат. Вкупно асфалт овде е поставен на околу 2400 метри квадратни или околу 400 метри, а вкупната инвестиција е околу 800.000 денари. Овие пари ќе стават крај на проблемите на овдешните жители. Пред да се овоа направи, кога помине трактор празен со приколица, тоа е мртов да си ќе станеш. Толку што беше не рамна, не коцка, една горе, една доле, не. Така беше. Поубаво се пешачи отколку по коцката. Коцката, ние стари се препинаме. Освен за жителите на улицата, асфалтот е значаен и за многу други луѓе кои секојдневно минуваат овде, а олеснувањето е и за јавното претпријатие Стипион. Самите ученици се движат по овој пат, имам доста население на овој простор. А и оние проблеми кои што ги имавме со наносите на земја при појавните дождови веќе ќе бидат елиминирани со ова, а граѓаните верувам дека ќе бидат задоволни со ова што ние го работиме. Одовде со асфалтирање се продолжува на улицата Иво Лола Рибар и Аснов.